Утре не очекува нешто слична временска состојба на денешната, па така низ целава земја ќе имаме стабилна временска состојба. Всушност и утре подрачјето на Македонија ќе се наоѓа под влијание на стабилна и топла воздушна маса. Но и во текот на утрешниот ден, утрото и ноќта ќе бидат свежи, така што со нешто пониска температура во текот на ноќните и раните утрински часови, а преку ден ќе биде топло, така што и утре ќе имаме брз раст кај температурата, всушност и поголема температурна разлика помеѓу утринската и дневната температура. Насекаде сончево време со мала до умерена облачност, минимумот во делови од земјава ќе се спушти под 10 степени, додека пак максимумот очекуваме на повеќе места да се движи околу 30 степени. Скопје максимум до 33, како и во Велес, Куманово и Тетово 32, Гостивар наутро 10, овде дневна температура до 30 степени. Прилеп 29, како и во Претор, Дебар 31, топло и во Битола утре, прогнозиран максимум до 30 степени. Во југоисточните делови од земјава и овде ќе се задржи топло преку ден, максимумот до 33 степени во Гевгелија и Дојран. Демир Капија и Кавадарци 32, Радовиш наутро 11 степени, овде свежо во утринските часови, но топло преку ден до 30 степени. Штип 32, Берово само 4 степени наутро, но топло преку ден 27, Крива Паланка 29, Виница максимум до 31 степен. Во текот на следните два-три дена продолжува ваквата временска состојба, така што и во среда и четврток стабилно, претежно сончево, со умерена облачност, со ниска утринска температура, но топло преку ден, максимумот за среда и четврток до 34 степени. Е, веќе во петок има извесно локално зголемување на облачноста со услови за краткотрајна нестабилност. Сепак без промена кај дневната температура, утринската ќе биде малку повисока, но максимумот во интервал од 26 до 33 степени. Благодарам на довербата и вниманието. Пријатно.